проектот од норма до пракса, значи ние сакаме нормите кои што се донесени или конвенцијата, законот за заштита од дискриминација, се донесени, какви се, такви се, секојаш има можност за унапредување, тоа и го анализиравме, но сакаме да стане тоа пракса, значи редовен, нормален однос меѓу луѓето, каде што малку простор ќе се остави за дискриминацијата. Е, сега тоа не се прави само со, како да речам, со закони и правилници, не се прави ни со едукација, туку треба и малку побудување на свеста. Токму затоа и овај дел од проектот, значи конкурс кој што беше 10 месеци отворен за објавена фотографија, значи не правиме муабет за уметничка фотографија, него фотографија која што делува преку медиумите врз јавноста за да се размислува за можностите да не се дискриминира или да се осуди кога се дискриминира. Една минута, замислете дека светот е создаден за лицата во колички. Значи, да, се е тоа прилагодено за ниско. Како ние останатите се, не знам кај би се сврсали во здравје, во правило, не знам какви, нели? Со посебни и со непосебни потреби. Значи, како ќе требаше се движиме? Тие ќе си да нормално, нели? Немаше да студираат, нема варени, се е ниско. А ние ќе морафе и веројатно еволуцијата на Дарвин ќе идеше обратно. Така да во тој контекст не можеме само да говориме, ако не покажуваме со личен пример.